80 садници од видот туја денеска се засадени на парцелите во Трговскиот центар во Кочани. Новата зелена маса е донација од Ротари клубот Кочани Виница, со која го поздравуваме гестот на градоначалникот за реконструкција на Трговскиот. Нашата првична идеја беше оваа акција за озеленување да ја реализираме заедно со сите ротаријанци од Кочани и Виница, но поради актуелната состојба со коронавирусот, ги почитуваме мерките за заштита. Изјави Венко Лазаров, председател на Ротари клубот Кочани Виница.